Штипјанецот Славчо Митевски поднел кривична пријава против тројца судии во Апелациониот суд, бидејќи, како што тврди, не постапувале по неговиот предмет за плодоуживање. Тој барал од Републичкото обвинителство да постапи по неговата пријава. Предметот му бил препратен во Штипското обвинителство, а од нив барал да постапат по неговата кривична пријава, со која се бара и судиите да бидат иземени од предметот. По писменото обавестување добиено од страна на Републичкото обвинителство дека кривичната пријава е препратена во Штипското, писмено се обраќам до Штипското основно јавно обвинителство на 24.7. и барам да постапуваат, а воедно како подносител и оштетена странка да ме третираат во целата постапка, потенцирајќи дека Законот за кривична постапка јасно дефинирал дека подносителот на кривичната пријава и оштетена странка имаат право, а они имаат должност да го сослушаат и да го информираат за текот на постапката. Од Штипското јавно обвинителство денеска информираат дека веќе постапиле по предметот на Митевски. Одлуката е донесена на 30 август. Со оваа решение се отфрла кривичната пријава доставена од Митевски. За Ирис телевизија од обвинителството велат дека подносителот има и права на жалба, односно во одлуката му е напишана и правната поука.